службени контакти, два или три кои што биле, пред се однесуваа за одредени пријави кои што ги имаше и тој и новинарите од телевизијата за упад во електронскиот систем во телевизијата и за тоа беа оставарени средби со директорот на Бирото за јавна безбедност. Така да, апсолутно не станува збор за никакви други контакти, ниту пак за разговор со него или со било кој друг вклучен во криминални активности. Ако е така, како мислите дека Министерството за внатрешни работи ги уапси сите тие? Дали има во Македонија еден кој што се занимавал со криминални активности, бил дел од власта, кој што не бил приведен и уапсен од страна на Министерството за внатрешни работи? Разговараме за Мијалков, разговараме за Јанкуловска, разговараме за целата таа екипа на Милеја Накиевски и така натаму, другите кои што 11 години правиа криминал, луѓе за кои што не смеа името да им го спомнат во Македонија, Министерството за внатрешни работи, професионалците внатре, ги спроведува сите активности, ги завршија сите барања од основното јавно обвинителство, од надлежното обвинителство за организиран криминал и сите тие беа приведени и предадени на органите кои што треба да ја спроведуваат правдата. Така да, во тој дел, апсолутно посветено до крај останувам да се борам против криминалот и корупцијата. Започнав еден меѓу ретките да зборувам за криминалот и корупцијата и во судството и во обвинителството.